Прво сакам да се заблагодарам до сите новинари и до сите граѓани што во вторникот присутствуваа на протестот на солидарност каде побаравме ослободување на Кежаровски. Кежаровски е невин и тој треба да биде во слобода. За овие изминати две години тој помина низ еден вистински пекол. Ни крив, ни должен, сето ова време го помина на што на притвор, што на домашен притвор. Тој стоички ги издржа сите притисоци и за тоа како новинари сме многу горди со него. Меѓутоа, ваквото изживување остави тешки последици врз неговото здравје и животот на неговото семејство. Тој беше спречен да работи, а неговата сопруга никако да најде работа. Затоа, тој сега има потреба за наша помош. За нама ќе покрене акција за солидарност, во која новинарите и сите граѓани ќе можат да донираат средства за Кежаровски. Акцијата ќе трае еден месец, а средствата ќе можат да се уплатат на сметката на Солидарниот фонд на ЗНМ. За таа цел изготвивме банер каде ги има сите потребни информации за да можат новинарите и граѓаните да донираат средства. Банерот денеска ќе го дистрибуираме до сите медиуми и се надевам во знак на солидарност со Кежаровски ќе најдат време и простор да го објават. Истиот банер ќе го објавиме и по сите социјални мрежи за оваа информација да стигне до што поголем број граѓани.